Добро вечер. Започнува светот денес на Тера. Еве ги вестите на денот. Загина битолчанец кај Дјавато. Општината и официјално ја објави продажбата на фудбалскиот клуб Пелистер. Ќе се исправи знакот кој дезориентира. Каде паркираат битолчани? На патот Битола Ресен синоќа загина Тони Гулевски, председател на мотоклубот ЛТД од Битола, организатор на мототрките Братиндол и главен поддржувач на битолските моторциклисти. Се судри со Мерцедес и почина на самото место. Оливера Михајловска. Тони Гулевски, 47 годишен, вчера во 19 часот и 10 минути го загуби животот на околу 900 метра одалеченост од чешмата Ѓавато во сообраќајна незгода, во која учесник бил тој со својот Дукати и вивчанец со Мерцедес. Според информациите од СВР Битола, мотоциклистот починал на местото на несреќата, додека никој од патниците во патничкото возило не биле повредени. Во сообраќајната незгода учесници беа патничко моторно возило марка Мерцедес 290 со вевчански регистарски таблици, управувано од лицето БК 47 години од село Вевчани, и моторцикл марка Дукати со битолски регистарски таблици, управувано од лицето Тони Г 45 години од Битола, кој починал на самото место на незгодата. Смртта е констатирана од доктор од итната медицинска помош, а по наредба на основно јавно обвинителство, телото на починатиот е подигнато и обезбедено во просториите на судска медицина, каде во текот на денешниот ден ќе се изврши обдукција врз него. Од полицијата информираат дека патот А3 на потекот Кажани Ѓавато бил затворен до 22 часот и 30 минути заради вршењето на увидот и сообраќајот бил пренасочуван по стариот пат Битола Ресен. Инаку Тони Гулевски беше преседател на мотоклубот ЛТД Битола и организатор на мототрките Братиндол во Битола, главен спонзор на битолските моторџии. Погребот на Гулевски беше извршен денеска. Каде се паркираат битолчани? Иако отпорот кон зонското паркирање се намалува, сепак има и такви кои непрописно паркираат. Маја Богоевска. Се чини дека битолчани се повеќе се навикнуваат на зонското паркирање во градот. За разлика од почетокот, сега може да се каже дека автомобили има и на паркинзите кои се наплаќаат. Сепак има и такви кои се уште имаат отпор кон плаќањето на паркинг. Често се наоѓаат места каде се паркираат дури и каде има знак за забрането паркирање. Засегнати од тоа паркирање на места каде не е дозволено, се и граѓаните кои не можат да поминуваат по тротуар или пешачка патека, зашто има автомобили паркирани на тоа место. Тие реагираат зашто им било ограничено правото на слободно минување, но и сликата на паркирани автомобили на сред зеленило и не е баш убава гледка. Еден од примерите е и улицата Иван Милутинович, каде еден куп автомобили се испаркирани на тротуар. Ништо подобро не е на улицата Едвард Кардел. Воопшто не е битно дали на тој начин ќе се загрози собраќајот или пак ќе се стесни улицата, пак ќе стане непроодна за оној што паркирал. Иако сите места кај офицерски зјаат празни, еден куп автомобили се наоѓаат во тревата. Оваа ситуација е секаде каде има зонско паркирање. Најдрастично е во центарот пред Центарот за култура, каде од толкав паркинг се паркира пред репертуарот на театарот, кај поранешната автобуска постојка. Инако моментално во градот функционираат две зони на паркирање, а каде се наплаќа 30 денари за 2 часа, а во Б зоната 20 денари за 2 часа. Збунувачкиот знак кај фонтаната на Магнолија ќе се коригира. Општината не било првпат да интервенира, но и предупредува дека се посега и по друга урбана опрема во градот. Оливера Михајловска. Вчера информиравме јавноста за еден збудувачки патокас во центарот на градот кој сите наведени локации ги покажуваше спротивно. По ова денеска од општината не информираат дека токму на ова место најмалку 4 пати било интервенирано, а екипи на Нискоградба денеска дополнително ќе интервенираат со цел да не е можна понатамошна дезориентација. Ќе бараат трајно решение како во иднина никој да не може да прави дезориентација од она што треба да не ориентира. И низ чаршија тезата на општината дека некој тоа намерно го прави и не само овде, туку и на други места во градот, и на сообраќајни знаци, но и на поставен инвентар со цел разбувување на Битола. Од општината апелираат одговорно однесување кон урбаната опрема низ градот. Почна да се гради Арама 1, делот од некогашната касарна каде што ќе се гради. Беше промовирано и новото возило на Нискоградба. Оливера Михајловска.
Ако минатите градежни сезони, акцентот на интервенција градежна беше ставен на индустријската зона Жабени, сега општината ќе се посветила на касарната. Денеска во касарната Арама 1 се расчистуваше за отпочнување на градежни активности. Сите овие објекти на кои што им дававме максимални услови за изградба на инвеститорите, сега треба да се поврзат со нова мрежа, инфраструктурна мрежа. Значи водоводна мрежа, фекална канализација, атмосферска канализација, електрификација и сето она што подразбира инфраструктура и нормално на крајот патна инфраструктура. Значи денеска започнуваме со расчистување и убеден сум дека со нискоградба ќе направиме еден голем потек и ќе ги испочитуваме термините кои што се запишани во договорите на инвеститорите. Денеска беше промовиран и новиот повеќенаменски камион со кој се поднови нискоградба, а која во иднина со промена на законите ќе може преку директен договор да биде ангажирана по дејноста за која е регистрирана. Мултинаменски камион, значи од висок бренд, тоа е Мерцедес. Тој камион е со тростан кипер, значи можеме да користиме во летниот период за товарање, за асфал, за одлагање на материјали, за тампони и така натаму. Тростан кипер значи дека може на сите страни да кипа и тоа му дава голема флексибилност во работањето. Многу значајно за овој камион е тоа што значи има одлична припрема за зимски услови, што значи има хидролика, има потисна припремна плоча на која се става нож и соларка. Овој камион чини нешто повеќе од 7 милиони финанси обезбедени преку кредитна линија. Предмет на јавниот повик е продажба на 250 обични акции собственост на Општина Битола во Друштвото за спортски дејности, фудбалски клуб Пелистер АД Битола, што представува 100% од вкупните акции на Друштвото. Вкупната вредност на акциите собственост на Општина Битола во Друштвото е минимум 1.537.500 денари, односно 6.150 денари по акција. Понудениот износ за тековно одржување на фудбалскиот клуб Пелистер ќе биде минимум 500.000 евра во денарска противредност по среден курс на Народна банка на Македонија на денот на уплата на годишно ниво и е со намена за редовно и тековно функционирање на друштвото на првиот професионален тим кој настапува во првата македонска фудбалска лига, младинските екипи од сите возрасти, како и администрацијата на друштвото за спортски дејности во временски период од минимум 6 години. Продажбата на акциите ќе се изврши по пат на јавно надавање со поднесување на затворени понуди. Понудите се поднесуваат во затворен плик до комисијата, а се отвараат јавно во присуство на овластени лица на подносителот. Заинтересираните правни или физички лица имаат право во затворен плик да понудат и поинакви услови од бараните, кои ќе бидат предмет на преговарање во случај да нема ниту една прифатлива понуда според првобараните услови со назнака алтернативна понуда. Доколку има повеќе од една понуда со поинакви услови, т.е. алтернативни понуди за најповолна, ќе се смета економски најповолната понуда, која во три последователни подобрувања на понудите во затворен плик, доставувани на период од 30 минути на денот на преговарање, ќе понудат најголем износ за инвестирање во друштвото за понудениот рок на важење на договорот. Јавниот повик на продажбата на акциите се смета за успешен и во случај ако биде доставена најмалку една понуда, што ги исполнува сите услови и барања предвидени во документацијата за јавниот повик. Јавното отворање на понудите ќе се изврши на 25. Овој месец и оваа година во 14 часот по локално време во просториите на Општина Битола со седиште на булевар 1. мај број 61 Битола, Република Македонија. За долговите и казните во Нарената најав. За неплатена сметка не се оди директно на суд. И за други теми покусата пауза. Останете со нас. Повтор пат во Битола, Икона Сешенс. Европски тениски, јуниорски турнир по петти пат во Битола. Во нашот град се отвори Електроелемент. Меѓу 10 најголеми должници се и три јавни предпријатија Македонски шуми, Македонија пати комуналец Кости Вртије заедно должат данок од над 11 милиони евра. Председателот на Белорусија Александар Лукашенко изјави дека Србија мора да одржува баланс меѓу истокот и западот.
Терористичката група Исламска држава во Ирак и Леван продолжува да се движи кон северот на Ирак од областите каде се водат борбите, луѓето во голем број ги напуштаат своите домови. Тропската бура Кристина се засили и помина во ураган кај југозападниот брег на Мексико. Кристина носи со себе ветер со брзина од 120 км на час. Нискобуџетската руска авиокомпанија Добролет почна со промотивни летови до украинскиот полуостров Крим, кој Русија го анектира во март годинава. Таксистите низ Европа планираат да блокираат улици во текот на денот во знак на протест. Се очекува да учествуваат и такси возачите во Лондон, Берлин и Париз. Државни предпријатија предводат во листата на должници на данок, покажува објавената листа на Управата за јавни приходи, која се однесува на компании и граѓани кои на државата и должат парични износи по основ ДДВ. Данок на добивка, персонален данок на доход, придонеси од задолжително социјално осигурување, акцизи и царини. Управата за јавни приходи на својата интернет страница ја објави првата листа на компании и граѓани кои на државата и должат парични износи по основ ДДВ, данок на добивка, персонален данок на доход, придонеси од задолжително социјално осигурување, акцизи и царини. На листата се имињата на физички лица и самостојни вршители на дејност на кои вкупниот износ на долгот им е повисок од 120.000 денари, како и на правни лица со долгови над 300.000 денари. Доколку даночниот обврсник не се согласува со објавените податоци за долговите по основ на ДДВ, данок на добивка, персонален данок на доход и придонеси од задолжително социјално осигурување, може да се обрати до надлежната регионална дирекција на Управата за јавни приходи. За објавените долгови по основ на акцизи, царини и ДДВ при увоз, граѓаните и фирмите можат да се обратат до Царинската управа на Република Македонија, одделение за наплата на приходи, буџет, гаранции и анализа. Објавувањето на листата на должници ќе се прави еднаш месечно, најдоцна до 10-ти во месецот. На листата нема да се најдат имињата на оние субјекти, односно на граѓани и компании кои навремено ги намириле своите обврски кон државата. За секој должник ќе бидат исклучени долговите кои се утврдени со даночни акти, а за кои се води управна или судска постапка, како и долгови за кои е одобрено одложено плаќање. Од УЈПа нагласуваат, ваквата мерка е во согласност со членот 9 од Законот за даночна постапка, чија цел е зајакнување на даночната дисциплина и заштита на буџетот. Според Законот за извршување, извршителот има право да блокира банкарска сметка и однеа да одземе дел за да наплати долг за струја, вода, парно, кредити и слично. Согласно Законот, тоа е една третина од платата, но се блокира цела сметка оти никој не знаел дека парите се од плата или од други приходи, па наедноставно и за нив сигурно е блокада на целата сметка, иако е спротивно на Законот. Маја Богоевска. За неплатена сметка веќе не се оди директно на суд. Доверителите или сами или со посредништво на адвокат поднесуваат барање за платен налог, го доставуваат до нотарите со кои соработуваат и тие. Врз основа на ненаплатените фактури го издаваат платниот налог. Преку фирмите за доставување налозите се испраќаат кај должниците. Граѓаните имаат рок од 8 дена да поднесат жалба и спорот потоа, доколку не се најде решение, завршува на суд. Во спротивно, доколку сметката не биде регулирана, платниот налог се сели кај извршител. Се пресметува и камата од денот на поднесувањето на барањето. Но не сите ги известуваат граѓаните должници дека имаат долг и дека можат да го платат во одреден законски рок за да ги избегнат дополнителните давачки од постапката. Крахира и доставата, односно, известувањето може да заврши и на друга адреса со повеќе денови за доцнување. Вина има и кај граѓаните кои некогаш не ја примаат доставата по поштар, сметајќи дека ако ја одбијат, значи дека не е доставена. Исто така, не сите извршители ја користат можноста да ги известат граѓаните должници, туку најчесто се фаќаат за најлесното решение – блокада на сметка, а можат да наплатат и со спогодба, со согласност да се одбива третина од платата на должникот. Има примери и со сметки на починати лица. Починат 20 години, а компаниите го тужат. Има такви што кога ќе сватат се откажуваат од решението, а има и такви компании што потоа проверуваат дали има оставинска постапка и го бараат наследникот, и од него бараат да се наплатат долговите.
Одите во банка, ви кажуваат дека сте блокиран, ама од друга банка. Одите и во таа банка и таму ви кажуваат дека сте блокиран преку извршител, но не од кој. За да дознаете, одите во централата на банката, а од таму кај извршителот. Но ако на извршителот тој ден не му е приемен за странки, доаѓа следниот ден. Тогаш му кажуваат дека треба да достави доказ дека е вработен и пак се враќа назад. Не се сите граѓани информирани, ниту пак можат да плаќаат адвокати. Така, по шести пат се маткаат граѓаните, а според нашиот закон нема полесен начин. Банките не сакаат да блокираат делови од плата, туку ја блокираат целата, па затоа граѓаните треба додат на 6 места за да ја одблокираат сметката. Според законот за извршување, извршителот има право да блокира банкарска сметка и од неа да одземе дел за да наплати долг за струја, вода, парно, кредити и слично. Согласно законот, тоа е една третина од платата, но се блокира цела сметка, оти никој не знаел дали парите се од плата или од други приходи, па наедноставно и за нив сигурно е блокада на цела сметка, иако е спротивно на законот. Исто така, има право и да влезе во домот на должникот да направи попис на предметите што ги поседува, да заплени дел од нив и потоа да ги продаде на јавно надавање. Но македонските граѓани не треба многу да се плашат од вакво соочување со извршители, зашто тие ретко применуваат заплени, освен ако не се работи за хипотека на недвижен имот. Кога влегуваат кај должниците, извршителите имаат и полициска придружба, проценител, носачи, а сето тоа се плаќа. Например, еден час асистенција на полицај чини 6 евра плюс ДДВ, а се плаќа и процент за полициската опрема и плюс по 1 евро на километар за комбето. Се плаќа и проценителот, а сето тоа паѓа на товар на должникот. Законот за извршување пропишува дека не смее да се земаат облека, обувки, долна облека и други лични предмети, постелнина, садови, мебел, шпорет, ладелник и друго се со вообичаена вредност, потребно за задоволување на основните потреби за домакинството. Не смее да се запленува ниту храна и огрев во залеки за 3 месеци, ортопедски помагала и слично. Иако е дозволено, извршителите не одземаат ни компјутери зашто во нив има лични податоци, а не ги гледнуваат ни старите телевизори, бидејќи не можат да ги продадат за повеќе од 1000 денари. Најлесно се продаваат телевизорите, климите и другата техничка стока, а најтешко троседите. Заборави ако можеш и Диско Селектор се двете емисии кои со децении беа дел од програмата на Македонско радио втора програма. Авторот и чуварот на добрата и квалитетна музика низ македонскиот етер заминува во пензија. На социјалните мрежи иницијатива да не се прекинуваат емисиите. Вчера, по точно 23 години, престана да се емитува емисијата «Заборави ако можеш» на македонското радио Радио 2 со Драган Б. Костиќ. Радиолегендата Костиќ вчера наполни 64 години и според законот оди во пензија. Само човек продолжува од една во друга етапа, зашто би се плашал и зашто би се подготвувал однапред. Едноставно, може би емотивниот миг е тој кој прави разлика меѓу една во друга етапа, колку лесно или тешко човек ќе го преброди тој миг, е прашање лично. Мене не ми падна лесно, иако бе подготвен за таков еден период. Отсекога сум велел дека после три постулати, веројатно и во новинарството, но моите мисли почиваат врз нив на едукација, информација и забава, кои како сака може да ги испретури, но тоа се трите основни постулати на кои јас се придржував. Верувам дека сите емисии кои сум ги работел во кариерата ги имале тие три прерогативи за едноставно обстојување, ќе се придржувам и натаму до нив. Едноставно, македонското радио може би немало потреба веќе од такви емисии, и ако мислам дека законската рамка е токму тоа им го наложува, дека тие мора да имаат такви емисии кои имаат таквите карактери, малку боли начинот на кој што тие конечно се збогуваа со мене, иако јас ми се чини многу порано се збогувам со нив, иако професионално го одработив не заради нив, туку заради јадната армија слушателска, правејќи ги последните емисии. Додуше Диско Селектор ќе оди уште 3 недели за да конечно ги наполни 40-те години постоење како најстара музичка емисија во Европа без конкуренција, а потоа она што отсекогаш сум сакал да го направам со години наназад, сметајќи дека локалното радио и локалните медиуми мора да бидат силни медиуми за да може да има и сигурен и моќен централен медиум. Затоа ќе се погрижам со сето своје искуство, знаење, умење, пријателства, повикувајќи ги сите кои може да помогнат да работам со локалните медиуми, да за нив ги правам програмите поединечно за секој медиум
кој ќе прояви интерес за таква соработка, на тој начин можеби и иницирајќи нови млади генерации, можеби нови млади таленти кои, ете, користејќи го и моето искуство, моето знаење, ќе се обидат низ дупката која сум ја правил со години во џидот да се проврат, да си го покажат собствениот талент, а и да укажат на средината од која доаѓаат, едноставно да ѝ помогнат на истата да се носи рамноправно со централните медиумски куќи од главниот град. Дали Драган ќе пишува за неговиот лик и дело за годините поминати пред радио микрофонот или тоа ќе го остави да го направи некој друг? Па јас напишав една биографија која мислев да објавам токму во време на овие денови. И таа е интересна, таа е преди се историја на радиото во Македонија, историја на некој начин на естрадата во Македонија, иако не може би целосно навлегувајќи во неа, но во секој случај многу интересна заради врските кои едноставно ја граделе, ја создавале во изминатите 50-ти на години. Тоа е само еден мал дел, а останатото, кој ќе го објавам веројатно многу скоро, а останатото за мене или за она што јас сум го работел, нека се најде некој доблесен и нека го направи. Не е лесно после преку 12.000 емисии или преку 15.000 часови пред истиот микрофон да станеш и да си заминеш. Вели Костиќ за Тера. Еве што донесува светот. Илјадници украинци бараат азил во Русија, бегајќи од граѓанската војна. И за други вести од светот по паузата. Останете со нас. Вашето мислење нам не е важно, затоа што Тера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал tera.mk. Прашањето за оваа недела гласи: каде за летниот одмор? На езеро, на море, на планина? Никаде се нема пари. За резултатите од анкетата читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Тера телевизија. Терористичката група Исламска држава во Ирак и Левант продолжува да се движи кон северот на Ирак. Од областите каде се водат борбите, луѓето во голем број ги напуштаат своите домови. По освојувањето на милионскиот град Мосул и околната провинција Нинива, радикалните джихадисти се насочуваат кон други градови. Ирачките сили за безбедност информираат дека борци на Исламска држава во Ирак и Левант ја запалиле полициската станица и зградата на судот во Баиџи, при тоа било одземено оружје. Во индустријскиот град се наоѓа најголемата рафинерија на градот и важна електрана. На околу 250 чувари на рафинеријата очигледно им било ветено слободно да го напуштат местото. Дали бунтовниците веќе го имаат местото под контрола, за сега е неизвестно. Меѓународните хуманитарни работници сметаат дека од почетокот на првите борби околу Мосул пред 4 денови околу 500.000 луѓе се во бегство. Многумина ги напуштиле своите домови од страв од насилни напади, информира Меѓународната организација за миграција. Околу 5.000 украински граѓани што бегаат од граѓанската војна аплицирале за азил во Русија, а уште поголем е бројот на оние што бараат од властите да го продолжат нивниот безвизен престој, рекол шефот на Руската федерална миграциска служба. Константин Ромадановски за Росиска газета изјавил дека бројот на баратели на азил од Украина се зголемил за 5 пати во споредба со истиот период минатата година. Тој истакнал дека врвен приоритет на неговата агенција е поставување и одржување на бегалските кампови. Тој додал и дека Русија добива мала помош од меѓународните хуманитарни организации и покрај фактот дека пред неколку месеци ги предупредил дека доаѓа хуманитарна катастрофа. Невладини представници протестираа во повеќе градови во Бразил поради организирањето на скапо светско фудбалско првенство во земјата во која има многу сиромашни луѓе. 12 милиарди долари трошок во услови кога на народот му е потребно да јаде се премногу пари, велат од невладините организации како и од синдикатите. Синдикатот на работниците на подземната железница го суспендираше штрајкот во метрото во Сао Пало на само два дена пред почетокот на светското првенство во фудбал и одигрувањето на првиот официјален надпревар на мундијалот токму во овај град. Суспензијата уследи откако управата на јавната компанија која стопанисува со метрото се согласи да ги обнови преговорите околу зголемувањето на платите на вработените. Управата понуди зголемување од 8,8% додека синдикатите инсистираат на 12,2% повисоки плати.
Судот во Сао Пауло го прогласи штрајкот за незаконски и наложи сите вработени да се вратат на своите работни места. Петдневниот штрајк предизвика хаос во градот. Иако Бразил важи за фудбалска земја, едно истражување откри дека околу 60% од бразилците сметаат и парите што се потрошени за организација на првенството требало да се дадат за социјални потреби на населението. Вчера дојде до судир меѓу полицијата и штрајкувачите пред влезот во едно од метростаниците во Сао Пауло, при што полицајците фрлаа солзавец и пипер газ за да ги растераат најнасилните штрајкувачи. Председателот на Бразил Дилма Русеф ги фрле обвинувањата за тоа дека Мундијалот не му е потребен на Бразил и предупреди оти нема да се дозволи уличните насилства да го пореметат неговото одржување. Одобрена абдикацијата на шпанскиот крал. Шпанските пратеници со мнозинство гласови ја одобрија абдикацијата на кралот Хуан Карлос и со тоа му го отворија патот на принцот Фелипе да застане на чело на монархијата. За абдикацијата гласале 299 пратеници, 19 биле против, а 23 воздржани. Гласањето било по расправата на мали телевичарски регионални партии кои повикале на референдум за иднината на шпанската монархија. Овој предлог треба да помине и преку Сенатот, горниот дом на парламентот, а за сенаторите ќе гласат на 17 јуни. Кралот Хуан Карлос на 2 јуни го најави своето повлекување по 39 години поминати на тронот. Сега за времето во наредните денови. Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. Како ќе биде времето утре во Македонија? Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Евеа прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Како ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Тука е крајот на светот денес. Ви благодариме за вниманието. Имајте пријатна вечер со Тера.